Граѓанскиот буџет е само празно ветување на новата влада, реагираат дел од невладините организации. Ваквиот став го правдаат со фактот дека досега не се консултирани за креирањето на новиот буџет. Јас немам добиено никаква покана, ниту пак имам информација добиено дека буџетот, условно речено, се подготвува, во која фаза е, како стечат подготовките, дали буџетскиот календар е се уште тесен. Јас би сакал да видам со овој буџет дека планот на политичката партија која што го добила мандатот на избори е добро поврзан со планирањето стратешко на буџетските корисници и тоа да биде рефлектирано во финансискиот дел на буџетот. Крајната цел е тоа. Граѓанските организации очекуваат дека сепак нивните мислења ќе бидат слушнати, бидејќи имаат издржани анализи, особено за стратегијата за управување со јавните финансии. Битно е граѓанскиот сектор да биде вклучен не само во давање коментари на програмата, тука е битно да биде вклучен и во мониторинг на имплементацијата на таа програма. Граѓанскиот сектор има капацитет, има експертиза тоа да го направи соодветно и затоа очекуваме дека во наредниот период Министерството за финансии ќе не вклучи граѓанскиот сектор и ПАДВА механизмот и други механизми на граѓанското општество во констативната група која што ќе има задача да следи колку успешно се спроведува оваа реформа. Инаку невладиниот сектор дебатираше за нацрт стратегијата за управување со јавни финансии. Предлозите што ќе произлезат од консултациите ќе ги достават до Министерството. Иако поканети, на дебатата немаше представници од Министерството за финансии, но оттаму велат дека поканата ја добиле доцна, а од дебатата не бегат. Граѓаните и организациите ќе учествуваат и во креирањето на буџетот, но малку подоцна, откако ќе се направи неговата рамка, појаснуваат од Министерството за финансии. Што се однесува до буџетот, истиот ќе им се даде на увид на граѓаните и организациите и ќе бидат консултирани за конкретни мерки кои се во нивниот домен на действување. Граѓанскиот сектор ќе биде дел од платформата Граѓански буџет 2018 со цел истиот да им служи на корисниците на најдобар можен начин. Подготовките на буџетот за следната година се веќе во тек, но и во завршна фаза е нацрт стратегијата за управување со јавни финансии.